Тетовските глумци ќе поа по седми пат. По една година пауза повторно пред новогодишно. Тетовци ќе можат да ја проследат манифестацијата утре, сабота, во Центарот за култура и Илјантески смок во Тетово. Новото издание нуди музика и театарска игра со концепт Македониум. Неслучајно се вика Македониум. Значи, се осврнуваме на Македонија како држава уште од 45-та година понаму. Тоа се едни интересни приказни кои вршат аналогија, спојуваат и од денешно време, и од 903-та, па се тоа низ една хронологија која што треба да е до ден денеска, односно до 2021 година. Многу хумор, авторски текстови, авторски дела. Бројка има исто како и минатото издание, некаде 11 до 12 актери. Оркестарот е од 9 врвни професионалци, значи тука исто малку нивото е подкренато во однос на начинот на изведување на истото. Е сега тето си остануе да биде на 25-ти да присуствува на ова и да дада своја оценка околу целата ова манифестација која што се работи искрено во едни абнормални услови во однос на пандемија, организација и слично. Концептот Македониум се состои од три приказни. Првата приказна ги опфаќа историските периоди на македонското битување, посебно овие последни 100 години, 120 години, не нека од Кушевската република, сето тоа ќе биде сублимирано во првата приказна. Втората приказна е поврзана со околината Тетовска, како функционира, како сите оние дешавања во селските средини во Тетовско. И третата приказна ја крстивме кафанска приказна, каде што секој што доаѓа у кафаната има своја приказна која ја раскажува, а потоа ја објаснува и со песна. И овој пат манифестацијата ќе има многу хумор и музика, заедно со оркестарот Академци. Има народна и забавна музика, има патриотски песни, има новосоздадени. Се надам дека ќе им се допадне на публиката и мислам дека ова година, подкрепени од прекрасниот состав Академци, има да еве веќе традиционално добри состави не придружуваат, пошто сакаме стварно да звучи тоа како што треба да звучи. И се надам дека ќе им се допадне на публиката и мислам дека годинава има навистина добри пејачи што дадоа максимум. Еве, бевме и на музички проби неколку пати во Скопје, поработивме доста на квалитетното на изведбата. Актерската екипа ветува одлично пред новогодишно расположение. Многу има заинтересираност и мислим дека на тетовскава публика стварно и фали едно добро смеење, затоа што две години за време на коронава стварно мислим дека смо некако кај измучени. И ни треба на свите, на цела публика па и на нас дури. Мислим дека ќе направимо нешто стварно убо да помина свите. Манифестацијата и тетовските глумци поа годинава ќе има две изведби, во 17 часот и во 19:30. Ќе биде организирана според ковид протоколите, односно за влез е потребен сертификат за вакцинација.